Ведрана, кој се јавив, за го немаше ни Андре Милер, мажој, нит имаше работа, работеше, нит беше на телевизија, нит некој се имаше јавено претходно. Толку омрза, 3 години имаше одличен рејтинг со мене, имаше емисија за која јас се грижев, за сценографија, со која јас се грижев, со менаџментот да разговарам, за прайм тајм, за спонзори, за плати. Она доаѓаше како ѕвезда. Дури каснеше. Индира Кастратовиќ ќе ви го потврди ова, ако ве лажам, памтете го. Каснеше, нек не ми каже. Дојдеше, ќе закаснеше, се и беше од мене средено, само требаше да седне и да води емисија. Ја пак не бев добар, пак сум требал да не се замислувам дека била моја емисијата, не знам добро чива била. Пак си имаше оно одредени каприци кон мене. Пак сакаше да ме спушта на моменти. Пак ете не и било убаво. Се Ведрана си искочи ради пари таму. Не искочи ради мене. Нит сум ја вреѓал, нит сум се нешто правел поважен од Ведрана.